Тато, можеш ли да ме носиш блиску до тебе? Вака, како што правеше порано, во јорганот, од софата, па во собата, без да се разбудам, без да паднам. И потоа тивко да ме легнеш во кревет, внимателно. Затоа што не сакаш да ме будиш, дури и ако сум будна, затоа што сум. Но се преправам дека спием, за да не морам да ги мијам забите. Тато, можеш ли да ме кренеш? Само малку. Вака. Како што правеше порано, како да сум кревко маче, додека дишам, додека се вртам, а потоа да ме завиткаш во јорганот, на крај, внимателно. Како колбас во леб. Додека го виткаш јорганот под мене, за да ми биде топло. Додека се насмевнувам, бидејќи јас и ти знаеме дека сум будна. Тато, можеш ли да ме држиш малку? Во твоите раце. Вака, како што правеше порано, кога бев помала и лесна за кревање, лесна за ракување, лесна за сакање, и само прегрни ме малку, внимателно. Мојот образ на твојот образ и ноќта сепак не е опасна. Носи ме вака, за да заборавиме и двајцата дека сум на пат да станам неподнослива.